Тогаш теманецот Елифас проговори и рече: «Зар човек може да му биде полезен на Бога, па кој е мудар може да биде полезен на себе си? Зар е милост за семокниот ако си праведен и зар има полза ако си непорочен? Или те кара заради твојата побожност и затоа сака да се суди со тебе? Не е ли тоа заради твојата преголема злоба и заради беззаконијата на кои не им има број? Земаше залози од браќата за ништо, соблекуваше облеки од голи луѓе. Ти не го напои со вода жедниот, им го скратуваше лебот на гладните. На силниот човек ти му даваше земја и угледниот се насели на неа. Ти ги пушташе вдовиците без ништо, а сирачињата ги оставаше со празни раце. Ете зашто те обиколуваат сега стапиците, зашто те измачуваат ненадејни стравови. Светлината ти стана мрак и ништо не гледаш, длабоки водите потопија тебе. Зар Бог не е во небесната висина и зар тој не им го гледа темето на звездите? Но ти велиш, што може Бог да знае? Зар може да суди ни стемен облак? Облаците го засолнуваат неговиот поглед и тој оди по сводот на небесниот круг. Имаш ли намера да се држиш до стариот пат, по кој одеа неправедните луѓе? Тие исчезнаа пред време, пороите им ги однесоа основите. Му зборуваа на Бога, остави не нас, што може Седржител да ни стори, а тој им го полнеше домот со блага, но советот на нечесните да биде далеко од мене. Праведниците гледаат и се радуваат, непорочните им се подсмевнуваат. Ете, пропаднаа нашите противници, она што остана од нив, огнот им го проголта. Спријатели се ти и смири се со Бога и пак ќе ти биде вратено доброто. Впрочем, прифати го законот од неговата уста, посади го неговото слово во своето срце. Ако се вратиш покаен кон семокниот, ќе бидеш утврден наново, а ако ја остраниш неправдата од својот шатор, тогаш ќе го отфрлиш златото во прав и офирското злато меѓу поточните камчиња. Семокниот ќе стане твое чисто злато, тој ќе биде светливо сребро за тебе. Да, Седржителот ќе биде твоја радост и ќе го издигаш лицето кон Бога. Ќе му се молиш и ќе те послуша, ќе ги исполниш своите ветувања. Што и да преземеш, се ќе ти успее. И светлина ќе ги осветлува твоите патишта. Зашто тој ја понижува гордоста на гордите, додека им притекнува на помош на оние што имаа смирени очи. Тој го избавува невиниот од неволја и тебе ќе те спаси чистотата на твоите раце.